Домот за деца и млади „Благој Мучето“ денеска ги додели наградите за најдобрите творби од распишаниот конкурс на тема „Сите заедно за подобро утро“. Конкурсот беше распишан за сите ученици од основните училишта од регионот, а по повод Детската недела, која во Македонија се одбележува секоја година на почетокот на месец октомври. Сите наградени ученици добија пригодни подароци обезбедени од Домот за деца и млади „Благој Мучето“ од Струмица. Пристигнатите творби на двата конкурса, и литературните и личните и ликовните творби, потоа ги разгледуваат и селектираат стручни лица точно од дадените области. Така да се издвојуваат, значи, неколку наградени лични творби и неколку ликовни творби. Имаме повеќе наградени кои што сами ќе ги видите на денешната манифестација, каде што се изложени сите ликовни творби кои што пристигнаа на овој конкурс, а додека ќе бидат и доделени наградите и за литературниот конкурс. Се надеваме дека учесниците кои што беа оваа година пријавени ќе имаат поттик со наградите кои што ќе ги добијаат, а и оние кои што не добија, повторно да учествуваат и наредната година и на тој начин и ние и тие заедно да ја одбележуваме Детската недела во името на децата со нашето мото „Сите заедно за подобро утре“. Оваа манифестација беше само дел од низата активности што ги организира Домот за деца и млади „Благој Мучето“ од Струмица. Истата се состои од повеќе делови, а според организаторите, најголемо значење има конкурсот за литературни и ликовни творби по повод Детската недела.